А со задоволство во продолжение ви го најавуваме второто издание на фестивалот на медитерански и балкански филм Преку езерото, кој што ќе се одвива, односно ќе се случува во Дојран, а започнува утре. Инаку фестивалот е селекција на најдобрите филмски остварувања во светот на подвижните слики на Балканот и Медитеранот од срцето на Европа. До 23 јули ќе се одржува. На кој начин, каква е програмата, за какви филмови станува збор и што секој има можност да види публиката, филмската публика која што ете можеби беше и на минатото прво издание на овој филмски фестивал, ќе дознаеме повеќе во продолжение од иницијаторот на фестивалот, при тоа филмски режисер и продуцент, добро познатиот Јани Бојаджи. Добро утро или добар ден за вас, Јани, добро ни дојдовте во студиото на Телма. Добро утро, добро ви најдов, ви благодарам на поканата. Пријатно е да се биде тука, посебно Ивана со тебе, затоа што ние се познаваме. Да, имаме, мината соработка. Имаме мината соработка. Ете, во различни насоки нашата соработка продолжува, па и на еден ваков начин, преку престојниот разговор, со кој што ќе го најавиме во второ издание на меѓународниот филмски фестивал Преку езерото. Оние кои што веројатно минатата година кога фестивалот го имаше своето премиерно или прво издание, имаа можности да прочитаат, да слушнат и да бидат дел од истиот, веројатно се со убави впечатоци. И верувам и вие како иницијатор и веќе продолжува со второ издание оваа година. Но општо задоволство на како што велам филмската публика, но и бидејќи се случува во Дојран, кој што е едно од местата кои ги посетуваме во лето, а и во овој период од годината сакаме да гледаме и долгометражни и краткометражни филмови, особено тој медитерански дел. Па самата идеја за Дојран како место каде што би можело да се случи на филмски фестивал, е сосема логична, јасна. Дојран е практично последната граница на Медитеранот, нели, во Македонија. Да. И од таму, нели, е таа идеја, нели, ова да биде и фестивал кој е фокусиран на балканската и медитеранската кинематографија и авторите кои доаѓаат од Балканот или Медитеранот, а живеат на секаде по светот. Идејата е да го секоја година Дојран да биде средиште, место, да биде срцето на Европа, каде што ќе го покажеме најрепрезентативното од балканската и медитеранската кинематографија. Инаку, како што кажа и ти, Ивана, минатата година имавме прво издание, ова година второ издание. Минатата година беше година полна со страст, со очекување, со стравови, да, како ќе биде, што ќе биде. И да имам најискрен, очекувавме се, но не очекувавме таков успех како што се случи лани. Беше препално, преубаво, беше на наистина исклучителна атмосфера која знае да поттикне магијата на Дојран. Да. Така да, најверојатно, базичното, основното во однос на фестивал Преку езерото е самата магија на градот Дојран и на Дојранското езеро. И ние на поттикнати, практично на крилата на минатогодишниот фестивал, си дававме едно така меѓусебно ветување на луѓето кои го правиме фестивал. Ова година да направиме навистина репрезентативен фестивал и не сум скромен, навистина селекторот и уметнички директор на фестивалот Небојша Јовановиќ направи исклучителна селекција. Гарантирам, јас сум човек кој сепак ја разбира оваа работа, ова е најдоброто на Балканот и Медитеранот во овој момент. Стварно збор за, кога збориме за официјалната селекција, за долгометражните филмови, кој е главното јадење на медитеранската и балканската филмска трпеза. Стварно збор за 5 долгометражни играни филмови кои се македонски премиери, сите до една, и доаѓаат од 5 различни балкански и медитерански земји. Филмот е, фестивалот е поделен на 2 дела. Едниот дел е официјален, другиот дел неофициален. Неофициалниот дел започнува на 19 во среда, значи тоа е утре, во 20 часот на детското игралиште во Стар Дојран, таму под Јаворот, веднаш покрај брегот на езерото, каде што за прв пат ова година ќе имаме програма за деца и тинејџери и млади. Во 20 часот започнуваме со, ќе имаме поставено големо платно, висока резолуција на проекција, квалитетен звук, за да можат најмладите да уживат во едночасовна анимирана програма, секако синхронизирана на македонски јазик, така да децата да можат да имат апсолутна идентификација со големото платно. Идејата ни е да им покажеме еден друг свет на децата. Дизајнот од оние мали екрани до телевизорите, таблетите или мобилните телефони и да го доживеат светот на филмот на
големиот екран. И веднаш после тоа, на последна часовна програма за деца, продолжуваме со програма за млади, за тинеджери. И во рамките на програмата «Фокус Србија», за која ќе позборуваме и подоцна, имаме на долгометражниот игран филм «Летото кога научив да летам». Станува збор за бајка, за летна романса. Приказната е исклучително едноставно, но многу квалитетен уметнички филм е. Малата Ана со незината баба од Белград оди на едно на летување во Хрватска, на море, кај незина пријателка, и Ана ќе се влюби во Марко. Станува збор за една љубовна приказна. Да, што особено ќе им се допадне на двајца тинеџери од Медитеранот. Идејата ние да движиме таа приказна на близкост, на заедништво, на свет без граници. Идејата е не само ние возрастните, туку младите посебно, да и во умот, но и реално да патуваат преко езерото, да ги минуваат границите. Секогаш да сакат да дзирнат што има преко езерото, од другата страна на светот. И им гарантирам, навистина, летно уживање, огромно платно, сликата на Медитеранскиот Јадран и сликата на Медитеранскиот Дојран ќе имат пред себе си. Никош нема да го заборуват, тоа што ќе го видат утре вечер, убеден сум, ги поканувам сите да дојдат и да си дозволат едно уживање. Се разбира, 12+ е филмот, нели? Со придружба на родители. Така е. Особено што оваа иницијатива, значи како што испоминавме, се покажа успешно на самото прво издание, има и една одлична замисла, еве како што можеме да слушнеме и од вас, посветена првенствено се започнува од немалите, па младите, па потоа и повозрасните. На младите, ако гледаме на символика помеѓу како што велите помалите екрани и големото платно, е да се направи една паралела од тоа дека да не останат ограничени, туку да размислуваат со поширок вид како нивната и кон или својата иднина во светот, а тоа исто тој кое што го спомнавте да полинат малку и преку езерото, кое што се носи своја порака. Јас сакав и тоа да го искоментираме, бидејќи ве вие во вашата изјава велите дека токму овој фестивал има за цел, односно за идеја да ги собере луѓето со слободен дух, луѓето кои меѓу себе ќе ги споделат вредностите на културата, уметноста, особено за филмот како популарна уметност, филмот како уметност што зборува со свој јазик, а кој сите го разбираат, и тоа е една одлична дефиниција за филмот. Така е, да. Колку како режисери, како продуцент сметате дека тоа ја дава слободата на духот и колку оние кои што ја го следат филмот и ја сакаат таа филмска програма, како и програмата која што се наоѓа и на овој фестивал, може да ја доживеат на тој начин слободата, па и да мечтаат за она кое што го пренесуваат пораките во филмот? Па, Ивана, во принцип, уметниците немат само право, туку имат и обврски, да бидат отворени, да немат стигми, да можат да погледнат преко езерото, да погледнат внатре во суштината на нештата и со јазикот на уметноста да го рефлектира тоа кон гледачите, кон публиката, кон граѓаните. И во тој смисол филмот на вистина е силна алатка, силно оружје, нели, за ајде да кажеме културна афирмација на еден народ, за на вистина цивилизациско однесување. И во тој смисол и самиот фестивал е така концепиран. Ако се пред малку зборевме за програмата во неофицијалниот дел за младите и за децата, во официјалниот дел ние имаме 5 исклучителни многометражни играни филмови. Отвараме со иранскиот филм Трета светска војна, така се како филмот, станува збор за една барварозна црна комедија, за може најдобриот ирански филм во последните неколку години, а сите знаеме ирански кинематограф е една од најдинамичните, најмокрите кинематографии во овој момент во светот. И сета вечер во официјалната програма во петок продолжувам, значи свеченото отварање фестивал е во петок во 20 часот. На сами чин на свеченото отварање ќе биде со македонскиот краткометражен игран филм Дескрипт или сценариото на македонската режисерка Александра Кардалевска. Така да имаме на отварање на фестивалот со македонски филм. И веднаш потоа тоа е краткометражен игран филм, исклучителен филм со еден исклучителна идеја за кинематографијата, посебно човек кој доаѓа од театарот. И веднаш потоа го имаме и иранскиот долгометражен филм. Значи идејата е секогаш да имаме краток филм, долг филм, краток филм, долг филм, за да може ли публиката ем да ужива, нели ем да направи сублимат. И сосема на кратко
петок го имаме, почнуваме со македонскиот филм сценариото, одиме со иранскиот Барбарозен филм, Трета светска војна, и веднаш потоа е грчкиот игран, долгометражен игран филм, Бродвеј, станува за збор за една потресна социјална драма, за една Грција која не е само Халкидики, Гиро и Фрапе. Нели, далеко да. От тоа, современа Грција, нашето соседство да се сведува на нели, на сонце и на узо и дзадзики. Да, Грција е едно динамично, комплицирано обштество со своји социјални, политички, цивилизацијски посебности кои може да се видат на големото платно, затоа што режисерот Христос Масалас направил ремек дело, така да тоа е еден од најгледаните филмови во последните колку години во Грција, и тоа е програмата за петок. Во сабота имаме повторно кратки филмови и јас се нели многу на брзо кон официјалната програма главното јадење долгометражни играни филмови. Ја почнуваме во 20:30 со францускиот долгометражен игра филм Љубов според Далва. Франција е Европа, но Франција е Медитеран. Може најмедитеранската земја на Медитеранот е Франција. Франција е земја на страсти, на противречности, на вечни антагонизми, од багет преку литература до кинематографија. Франција е чист Медитеран, тука да немаме дилема. Затоа имаме една потресна социјална драма, станува збор за приказна за 12 годишно девојче кој се вика Далва, кој живе во едно дисфункционално семејство и кое ќе биде принудено од кога ќе биде сместено во специјална установа повторно да се преоткрива себе си, детето во себе си и детството. Теми кои навистина во Македонија се реалност, но кои ние како автори ја немаме таа сила и храброст кој што имат французите да се нурнат во суштината на обществените проблеми и да зборуваат за нив без ракавици. Тоа е силата на французите и како народ, и како култура, навистина. Тоа се храбри луѓе. И посебно ми е драго што останува збор за жена автор. Автор на филмот е жена и тоа ни е многу драго. Затоа што мора да го воспоставиме. Тоа е баланс, а да не се лажеме, светот на жените е вистинскиот свет. Ние мажите треба многу повеќе, многу почесто да се загледуваме и да се заслушуваме во она што ни го кажуваат, изборуваат жените. И истата вечер имаме српски филм, кој е дел од програмата Фокус Србија, станува збор за филмот Траги на диви зверови. Станува збор за режисерот Ненад Павловиќ, тој е син на познатиот Жика Павловиќ. Филм направен навистина во духот на црниот бран на неговиот татко. Станува збор за потресна политичка драма која се случува во 70-те години во поранешна Југославија, така да публиката ќе препознае се Македонија и Србија, тоа се исклучително блиски обчества. Сме биле дел од таа заедница. Мики Манојловиќ игра главната улога, горе-долу актер кој играл во десетина македонски филмови, кои можеме да го наречеме слободно и македонски актер, тој играл на македонски јазик, браворозен актер. Така да публиката навистина ќе ужива во филмот. Иако е филмот е исклучително социјална драма, тука да политичка драма, станува збор за проблеми на 70-те години кои и помладата и по возраста публика добро ќе ги препознае. И во петок го имаме последниот филм во официјалната селекција на свеченото затворање. Тој е филмот Нихал на турска режисерка. Авторката ќе дојде тука. Станува збор исто така за сериозна социјална драма. Гледачите треба да знаат дека турската кинематографија е една исто така од најдинамични кинематографии во светот. Турската кинематографија не е она што се турските серии. Турските филмаджи се исклучително сериозни, исклучително посветени. Ке видите, гледачите ќе видат нешто многу турско, многу близко до нас, но суштествено различно од она што може да се види на малите екрани, на турските серии. Така ги поканувам сите на големиот екран да ја видат големата и малку поразличната Турција. Така, значи одлична селекција од филмови и филмови кои што веќе накратко прочитавме низ програмата која што не очекува, филмови кои што носат мокина порака или со олицетворение на она кое што го има во различни општества, но генерално и проблематиката и предизвиците со кои што се соочуваат одредени народи. Кога зборуваме за сите оние кои што ќе сакаат подетално да навлезат во програмата, па и да се потсетат, тука постои вашата веб страна acrossthelakefilmfestival.org е
е веб-страна, така што можете подетално да се информираат доколку ги интересира. Оние кои веројатно ќе бидат веќе од утре или престојниот викенд во Дојран. Ако зборуваме токму за селекцијата на филмови, ако зборуваме за посетителите кои што доаѓаат и од надвор во нашата земја, а се запознаени токму со овој фестивал, веројатно имаат исти, слични впечатоци, но ги доживуваат на еден поинаков начин, бидејќи се во туѓа држава, од каде што и покрај тоа што гледаат повеќе и странски филмови, сепак се во еден амбиент кој што пак зборува за нашата убава Македонија. Па, секако, Ивана, нашата идеја е, нели, ние да направиме еден фестивал кој ќе биде во симбиоза со општеството, кој ќе биде во симбиоза со заедницата. Фестивалот ние нема да ќе дојдеме од Скопје, ќе направиме фестивал во Дојран и после ќе се го донесеме во аеродром. Такво нешто нема. Затоа во содејство со Советот на Општина Дојран, посебно во содејство со градоначалникот на Дојран, Анго Ангов, на негова иницијатива, ние решивме во годинешната програма Фокус, бидејќи идејата ние да имаме една програма која ќе опфати во себе си 4-5 филмови, затоа што од еден филм не можеш да извлечеш заклучок какви се современите тенденции во таа национална кинематографија. И ова година во програмата Фокус ја одбравме Србија од неколку причини. Првата причина е што стана збор за најмогната кинематографија на Балканот и Медитеранот. Во Србија се снимат околу 25 играни филмови годишно. За српската продукција за серии нема да зборам, нашите гледачи знаат, посебно гледачите на вашата телевизија, за каква мокна земја станува збор, која многу инвестира во кинематографијата и во телевизиската продукција. Голем дел од сериите имаме можност да ги видиме и на Телма. И на Телма, јас имам за тоа зборам, многу серии српски гледаме и гледачите имат информации, знаат што е современата српска кинематографија преку современата телевизиска продукција српска. Имаме освен значи летот кога научив да летам на првиот ден како програма за тинејџери, јас сакам на гледачите да им откријам дека големиот Дарко Бајич, професорот на ФДУ, познатиот режисер, веќе класикот на балканска кинематографија, е председател на жирито, кој го сочинуваат покрај него Сали Салини од Турција и нашата Гена Теодосиевска од Македонија. Дарко Бајич ќе одржи мастер-клас. Дарко Бајич ќе одржи мастер-клас за современите тенденции, од посебно во изборот на теми. И идејата, значи, заедно со Дарко Бајич од Белград ќе дојдат неговите студенти од ФДУ, кои ќе прикажат неколку собствени филмови, но и ќе зборуваат за тоа како успеваат студентите во Србија да дипломираат со долгометражни играни филмови. Ние ги поканивме неколку студенти од класата на професор Антонио Митричевски од Факултетот за драмски уметности и наши студенти од Универзитетот Европа Прима да бидат дел од тој мастер-клас и од таа работилница, каде што ќе може да ги вмрежиме уште како студенти да се запознаат и да почнат да стекнуваат врски и односи со, се разбира, најблиското соседство. Тие ќе бидат упатени едни на други, да нема дилеми во тоа. Многу полесно ќе соработуваат со авторите од Балканот и Медитеранот, затоа што припаѓат на иста цивилизацијска идеја воопшто. И ќе можат да разменат искуства како се случува во Србија нивните колеги да дипломираат долгометражни филмови, а ние овде да се мачиме едва или дали можат да снимат и по еден краткометражен филм. Јас поставам едно единствено рационално прашање. Ако можат во Србија, можеме и ние. Зошто не и тука? Така, ќе биде тука професорот Дарко Бајич, кој ќе ги открие тајните, ќе биде тука неговите студенти, кои ќе кажат со какви проблеми се соочуваат на изборна тема, организација, работа со актери, финанси, како ги решават тие проблеми. Ние сме тука како наставници од Македонија да разменеме искуства. Идејата ни е ова да стане традиција, затоа што немаме млади, немаме тинеџери, немаме студенти, немаме ништо. Значи, индустријата и, нели, како се кажа, и културата од најмали нозе, деца, тинеџери, студенти и потоа никој нема да ни може ништо кога ќе имаме една генерација подготвена да се бори со светот, а не, нели, со самата себе си на еден мал простор како што е Македонија. И на крајот, како дел од програмата Фокус Србија, на свеченото затворање, во чест на наградените,
го имаме српската бајка, беше еднаш во Србија, станува збор за костимиран филм, за љубовна романса која се случува меѓу двете светски војни, ни повеќе, ни помалку во Лесковац. Во филмот се збори на диалект. Диалектот српски во Лесковац и македонскиот се исклучително блиски. Темата е исклучително блиска и разбирлива за целиот Балкан и за целиот Медитеран. И на крајот, режисер на филмот е Петар Ристовски, син на еден од најголемите актери режисери на просторот на поранешна Југославија, Лазар Ристовски, македонец кој живее во Србија и кој на вистина во секоја прилика не афирмира нас македонците и Македонија, така да правиме една исклучително сериозна врска помеѓу Балканот и Медитеранот, посебно меѓу Македонија и Србија, на крајот на криштата, во последните неколку години во Дојран има многу српски туристи. Идејата ни е да понудиме не само, ај да кажеме, популярна музика, туку малку повисока култура, малку едни повисоки стандарди да покажеме, затоа што нели на пропатување низ Дојран имаме и вакава, нели и онаква публика да овозможиме на сите Дојран навистина да стане едно средиште каде што не е само езерото, туку е и врвната култура. Преку езерото има намера, сериозна амбиција да стане фестивал на највисоките уметнички достигнувања. Идејата ни е Дојран да го ставиме на мапата на светските филмски доживувања во текот на лето. Така, јас верувам дека Дојран не само тоа што го заслужува, туку и апсолутно е потребно, и ако зборуваме малку поопшто, не само Дојран, туку и другите градови во Македонија, верувам дека ќе постојат и други иницијативи, не само од полето на филмот, туку и од останатите полиња, каде што ќе може да бидеме еден пример за тоа како треба да се учат младите или идните генерации и што всушност треба да се прави за истите да се мотивираат да останат во нашата земја, но да не бидат со затворен видик, туку нели да размислуваат како што велите преку езерото. Имавме можност накратко да ја ете представиме програмата на фестивалот кој што престои, започнува утре, и јас посакувам да имате успешно второ издание и како што тоа и го кажавте, да прирасне во традиција и ете се поголем број на публика и се поголем интерес како од нашите македонски граѓани, така и останските туристи. Благодарам, Јани Бојаќи, што е наш денешен гостин. Имав уште прашање што се однесува до режисерите, до македонските режисери, до нашата земја како поле на кое што може да се твори во однос на филмови и на серии, но тоа ќе оставиме за некоја следна прилика во интерес на времето. Ви благодарам.